60 градот. Мултимедијалната емисија Клик. Добро вечер. Да се биде над себе е да се биде и над сите. На државата особено. Од таа птичја перспектива е единствено можно да се согледа реалното во секојдневието. Да се регистрира нашата македонска транзиција каква што е, онаква бавна, тромава, травматична и веќе досадна до немајкаде. И во неа да се здогледа човекот. Оној што слушаме често го именуваат како обичниот граѓанин. Тоа е оној наш сосед кој не може да биде еталон за ова време без вредности, зашто тој не е ниту кариерист, ниту гребатор, ниту е полтрон, ниту блефер, а ниту краде, ниту пак знае да лаже. Меѓу малкуте наши сограѓани на кои им успеа да се извишат и да го здогледаат, да го препознаат и да не го представат нам на другите покусогледите, е Дарко Марковиќ. Дармар, кој со својата мултидимензионална дарба успеа да го пронајде и да не го покаже човекот. Го нацрта, го оживеа, го втурна меѓу нас. Ни ги отвори очите и катадневно нија соголува совеста. Го подпиша со Пецко, очигледно, како псевдоним за себе. Дарко Марковиќ, сатиричар и карикатурист, режисер и сценарист, сценограф и илустратор, дизајнер и архитект. Не оспорувајќи го на таков ризик, секако вечерва нема да се изложам. Во овој пресинг сепак ќе спорам со суштините на неговите човечки и на неговите граѓански перцепции. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Остен пред малку време. Животно дело. Што е животно дело, Дарко Марковиќ? Па видите, ја добив една награда која е востановена минатата година, тоа ја доделува редакцијата Остен, односно филмата Остен преку Светската галерија на карикатури и галеријата на Цртеж. Минатата година ја доби еден словенечки графичар Јоже Циуха. Годинава жирито, составено од седмовица познати светски карикатуристи и графичари. Оваа награда ми ја доделија мене, како луѓе кои што ме познаваат долго време, ме следат, речи си, некој од нив други 50 години. Од моите... Животно дело ве израдува или ве исплаши? Па да ви кажам, животно дело и ме радува и ме плаши. Ме радува затоа што сум ја добил таа награда, која многу ми значи. Ме плаши затоа што се вика животно дело, бидејќи јас планирам да живеам уште 70 години и така да ова го сметам само како едно прво полувреме во мојот живот. Вие сте човек од идеи, може да предложите да се преименува. Па имам некои патенти и уште не сум ги обелоден. Не се за јавност. Кажете ми, за Пецко го спомнав и во најавата, што ќе има во утрешниот или во некој од наредните броеви, што испративте до редакцијата? Па да ви кажам, јас кога можам цртам по 2-3 на ден. Так. Така да им препуштам на уредниците да одбираат, планирајќи со останатата содржина на весниците. Главно дневно актуелно нешто. А последната карикатура што ја нацртав денес, чекајќи на резултатите од Брисел, од средбата меѓу Груевски и Папандреу, нацртав една постојана наша тема за спомениците во три слики. Прво нацртав еден плоштад, кај што нема ништо, на втората слика е еден дожд и на третата слика многу печурки изникнава, споменици изникнати како печурки, надевајќи се дека нема да бидат... Дождот е бесплатен, па... Печурките дека нема да бидат отровни. Супер. Панчо, нов лик, значи во време... Во дневник, па во време Пецко, Панчо во утрински весник, зошто пијаница? Полесно му е, така, совеста за, си за Пецко да кажеме дека почна во Нова Македонија, уште 79 так, година, да. Па во дневник, па во време. Колкото 30 години веки. Да, 30 години полни годинава. Панчо е нов лик по нарачка на една наша позната фирма, тоа е АД Тиквеш, винарията Тиквеш од Кавадарци, која сакаше да создаде еден лик кој што потоа ке го експлоатира во своите пропагандни цели филмови со него. Добро, еве, ова прв пат го сообщувате во јавност, но го доживуваме ние читателите како пијаница.
Па тој не е пијаница, тој е човек кој ужива во виното. Добро, но не е трезен. Дали тоа го амнестира во вашиот стрипот? Тоа може би малку и... Моја пере совеста ли? Малку и навечно може би го направи да... Бидејќи често пати знам да имам и проблеми со оние работи што ги искажувам преку моите стрипови, па викам, ако е во пијана состојба, казната ќе биде помала. Амнестија некаква. Некаква си, и тоа е, во вида амнестија, да. Хајде да ги оставим Пецко и јунаците за... На крај ќе се навратиме уште еднаш за нив. Да се концентрираме сега на вас, на Дарко Маркович. Да. Живеете во ова котле наше македонско, транзицијско, нешто спомна во најавата. Како ги доживувате овие промени? Ние сме генерација од претранзицијата, па еве две децении веќе пливаме во неа. Како вие се кршите во неа? Па да ви кажам, доста тешко, но и доста искуствено. Зашто? Затоа што еден дел, пред да почне оваа транзиција, јас живеев во Лондон и тамо за 8 години многу добро го научив за најетот што се вика демократија во една земја која што е најискусна на тој план. Така да кога дојдов тука, мене ми беше лесно да се вклопам во тие транзицијски процеси, но гледам дека мојот народ многу тешко го доживува тоа. И што е најважно, не сме сите свесни од каде доаѓа тој проблем. Според мене проблемот е во неколку работи. Прво е промената на самиот систем. Еден систем кој даваше сигурност, сега имаме систем кој не ја дава таа сигурност. Второ, еден судив на еден балкански менталитет со европски закони, што тешко можеме да се одвикнеме од нашиот начин на живот со снаоѓање и да преидеме на начин на живот со работа. Тоа зборувате низ призмата на тоа лондонско искуство и ова наше скопско. Лондонското и моето лично искуство. Бидејќи јас цел живот, уште од моето најрано воспитување, бев научен дека работата е она што го создава човекот. И не треба да се бега од тоа, и треба и трината, и другите работи да се стават настрана, да се биде чесен, да се работи и да се планира. Тоа значи да констатирам, застапник сте на Дарвиновата теорија, не дека од Бога е се дадено? Па јас сум до некаде многу повеќе на Дарвин отколку во Господ. Можам да кажам дека и не сум некој голем поклонник на суеверието. Особено не на нашата религија, на која што и наоѓам многу замерки. Ова, која треба исто така и како религија, и како филозофија, дека треба да се да еволуира и да се унапредува. Може би повеќе мислите, простете, на извршителите во религијата, на носечкиот кадар. Да. Носечкиот кадар ја создава суштината на таа филозофија. Меѓутоа, да го ставиме тоа на страна, а не сум некој кој што не ја почитува религијата, значи ја почитува, меѓутоа не ја... Не ја применувам тоа. Добро, од духовното некако скокнавме непланирано, но еве дојдовме до световното. Ајде, компарацијата сега ме интересира ова. Од вашиот труд 30 годишен, 40 годишен, можда и повеќе. Па 50 годишен. Првата карикатура ја би 6-та година, точно. Во последните 20 години од вашите стрипови поднаучили, под тоа сте повеќе познат во јавността, поднаучили ли нешто политичарите, политиката, бидејќи тие се вашата перцепција главно? Па видите, јас... Амбиентот што тие го создаваат и нивното однесување. Со она што го работам, немам задача да бидам педагог. Значи, тоа доаѓа само по себе. А ако јас со своето искуство, со својата перцепција, со својата врска меѓу мозокот, раката и хартијата, можам да соопштам некои вистини, јас ги соопштувам, а дали некој ќе ги прифати или не, не размислувам многу за тоа. Но морам да признам дека во последно време многу слабо се следат тие работи. Воопшто, медиумите слабо се читаат. Поготово од тие што треба најмногу да ги читаат. Па не би се согласил, ги има на интернет, ве читаат и ве гледаат, тоа бидете сигурни. Гледаат, меѓутоа не допира до нив. До тие кај што треба да допре, многу тешко допира, иако има случај кај што се пронаоѓам себе си во некој измени, во некој решение што биле правени во текот на... Тоа беше моето прашање. Дали имате печаток дека нешто поднаучија од вашите пораки? Особено се наоѓам себе си кога гледам колку влади падна, колку влади се сменија. Мислам дека јас како критичар на сите влади, како постојан опозиционер, а мислам дека тоа мора да биде задача на секој сатиричар, поготово сатиричар, дека имам некој мал удел во тоа. Тоа што после тоа не се поправаат многу работите, тоа е проблемот зашо јас се уште работам и зашто на 50 години
наместо да бидам пензионер како сите други, јас сум максимално активен. Па добро, има некоја жица на задоволство дека сепак не е промашена инвестиција во тој дел, во едукативниот дел сигурно, за политиката. Особено не е кога се движам меѓу народот, кога наоѓам на одобрување, кога наоѓам на многу истомисленици, комплименти дека сум ги прочитал нивните мисли и во неколку реда сум ги искажал. И тоа е тоа. Пецко го родивте во вас, вие сте Пецко. Јас испровоцирав, очекував дека ќе реагирате на почетокот на емисијата, дека вие сте практично подпишани под псевдонимот Пецко, го инволвирате и целото семејство на некој начин во тоа. Па, ако сте тоа вие, дали ви забележува дома, може би? Па не, мислам дека и моето семејство живее со тоа, свесни на сите проблеми што ги имаат, и тие, и децата, и внуците имаат по некој проблем заради мојата работа. Меѓутоа, не бегам од тоа дека сум јас, тоа затоа што јас ги сообщувам моите лични ставови. Иако често пати се јавуваат луѓе кои што ќе ми дадат по некоја тема и готова идеја за да ја реализирам, но во главном се тоа мисли кои што произлегуваат од мене. Така, три децени и Пецко. Еве, го почна својот тот и Панчо, Тиквешански. Да. Клупите во парковите или на улицата Македонија, не знам, некаде ви спијат вашите јунаци. Контейнерите, му ја гледаме грбот и задната страна, нели, од телото на Пецко често, како гњури во контейнерите. Тие социјални теми се... Зошто баш тие? Што забележува Дарко Маркович? Видите, затоа што во основата на сета наша проблематика е економијата и материјалната состојба во која се наоѓа државата. Екзистенцијата на човекот. Екзистенцијата на човекот, несигурноста и она што се вика материјално добро. Ако немаме добра економија и материјални услови, ни се јавуваат сите други проблеми. Мислам, тука е, не е само тоа, меѓутоа една од најважните работи е тоа. Да не зборувам тоа дека низ прозорот кај што работам и кај што цртам, ги гледам тие слики. И нормално, ако е мојот прозорец кон животот, а така го сваќам, тогаш нормално е мнозинството на идеите да се вртат тука некаде. Во буквална смисла, тој прозорец е непроменат од како сте биле дете. Низ тој прозорец растете во истиот стан, во истата куќа. Во истата куќа, јас... И создавате до ден денешен? До ден денес. Освен, видите, јас пијам во соба, во агол, во која што сум роден. Значи, пред 70 години. И ден денес сум тука. На прв поглед би се рекло дека не сум напредувал ништо во животот, меѓутоа, спијајки тука, јас го прошетав светот. Така. Со својата работа, со најмногу со своите филмови. Прашањето ми беше, да. И тоа присуство тука ми ја дава сигурноста во она што го работам. Создава една психолошка состојба во која што, гледајќи го истиот лустер, ја постојано добијам идеи. Да, но и низ прозорецот, вие имате едно окно, а филмот таму ви се движи и таму веројатно ги ловите на некој начин идеите за... Токму така. Тој прозорец... Го посматрате времето. Ни светот. Тука ми се менуваат сите годишни времења, тука ми се менуваат сите луѓето. Политички гарнитури, луѓето, комшиите. И... Тука ги чувствувате веројатно и тие инклинации на... Сум почувствувал кога одам, например, во Охрид или некаде на друго место. Јас многу тешко смислувам идеја. Кога ќе седнам долу на мојата маса, ќе погледам из тие прозори кои што се високи... Го гледате животот човекот. Во сутерен. Не, тоа е една навика. Тогаш мозокот се сконцентрирува и тогаш идеите излегуваат. Што мисли Дарко Маркович за генерално за политиката, оваа наша македонска транзициска? Трагична. Мислам, имам многу лошо мислење. Дори сметам дека не го искажувам онолку колку што заслужува да се каже, затоа што нашите политички гарнитури, поготово оваа последнава, би било комплимент ако кажам дека не се снаоѓа. Мислам дека намерно не се снаоѓа во решавање на проблемите. Создаваме една лоша клима во државата, го губиме народот, луѓето си одат.
и се плашам дека еден ден на нашите площади ќе има само споменици, а луѓето ќе бидат во Австралија, Канади. Тоа тема за спомениците ги спомнавте во два наврати во емисијава. Вие сте архитект по, да, по основното, нели како се вели, по основно образование, да, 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 по струка. Просторот не лежи на вашата естетика или на урбаните не стандарди, не, на видите, што? Ова сега што обично се архитектите подржуваат кога се гради и треба да се гради, нели? Тачно. Меѓутоа, вие имате некој негативен став? Имам, затоа што мислам дека ова што сега се прави е една голема лага, еден голем популизам, едно замајување после кое што светот ќе ни се смее. Добро, но ќе останат објектите, спомениците? Па ќе останат, тоа е трагичното. Тоа е. Знаете, Македонија има своја архитектура. Видете го Охрид, видете го Велес, Прилеп, па и Скопје со својата градска архитектура. Видете една ману зграда која ја правеше еден наш познат архитект Борис Чипан. Со сите елементи на нашата народна архитектура, како може да се согради едно здание кое ќе одговара на Крушевски стил малку, на нашиот идентитет. Ние сега создаваме нешто што не сме ние. Не само што не сме ние, него што не биле и други. Тоа е борбата за идентитетот. Затоа што тие што го создаваат архитектура, неа ни познаваат вистинската барокна архитектура. Тоа е некој сурогат, некоја карикатура од барок. Добро, ве вратив на вашиот професионален терен. Се движи ли Македонија некаде, и ако се движи, каде се движи? Како го доживувате општеството е? Па види се, не последните 10-15 години. Не сакам да бидам голем песимист, но морам да кажам дека сум лично загрожен. Затоа што на секој план некако тонеме, не знам колку дна до сега сме достигнале. Нарочно ме загрижува прашањето со идентитетот. Чудно е да во еден друг систем кој што го напуштивме, ние имавме свој идентитет. Идентитет е, знаете, нешто што го чувствувате вие самите и што ви го признаваат другите. Во тој период имавме свој јазик, своје писмо, своја литература, своја музика, еве и своја архитектура. Имавме своји медиуми државни, имавме фундус на телевизиски емисии, на драмски емисии, имавме театри, имавме дела, имавме филмска уметност. Денес сето тоа постепено се разградува, се уништува. И кон што се движи и Дарко Марковиќ? Кон ништо се движи. Се движи кон споменици и кон лажни потемкинови села кои од надвор треба да личат на барок, а внатре треба да живеат луѓе од камено доба. Па добро, немате ни еден убав збор за ова што се гради? Немам. Затоа што тоа се скапи проекти. А тоа што не се градело до сега, што немало, што бил празен просторот. Кој го вели тоа, што дека не се градело тоа? Па, сегашните градители, да. Не се, а како? Кој го изградило тоа пет тоа што било? Се градело секогаш, меѓутоа не со вакво темпо и со ваква популистичка намена. Ова не се гради затоа што нас ни треба. Ова се гради да секој ден се има по нешто да се каже и нашиот човек кој што цапа во немаштија да го лажеме дека еве нешто создаваме за нашите генерации што доаѓаат. Не. Нашите генерации што доаѓаат треба да се да им се остави на духовен план нешто. Не е култура правење згради, не е Министерство за култура градежно предпријатие. Ние денеска таја институција ја претворивме во градежно предпријатие, кое наместо да вложува во дела и во луѓе, ние вложуваме во лопати, во бетон и во арматури. Може да станува збор за печат историски на една генерација, на една политика, ова време, печат на една што треба да се памети. Ова е печат на една промашена генерација, од која што ние ќе се срамиме по известно време. Не, прашувам за идните генерации, што предпоставувате вие? Идните генерации, како видите, тие ќе реагираат на овие денешни градителски? Нема да имаме идни генерации ако ова не го смениме. Зашто? Затоа што идните генерации ќе си заминат од овде. Идните генерации сакаат да живеат во правна држава, сакаат да живеат во држава која мотивира на создавање, јер тоа е во душата на секој човек, без разлика во која земја, за која земја се работи.
не е во душата на човекот да шета и да гледа и да седи у кафиќ. Но добро, еве, се бара идентитетот. Ја не знам дали повторно и повторно, но овој пат веројатно се бара идентитетот. Што е идентитетот? Каде сме ние? Кој сме ние? Дали треба сега... Видите, ние сме, што е ние вашиот сме, поглед врз? Ние сме македонци. Ние сме го зеле тоа име да биде назив на нашата нација, бидејќи ние имаме заедничко потекло, заеднички јазик, заеднички фолклор, музика, историја, традиции, се имаме наше, но тоа треба да го одржуваме и да го усовршуваме. И да го продаваме, веројатно, да како културно добро. Да ви кажам една работа. Делата го прават идентитетот. Кога 77 година во Монтре ја закашав, ја добив Сребрната роза. Истиот ден беше продадена во 30 земји. Никаде во Каша не се спомиња Македонија. Сите прашаа каде е направен тој филм. И сите дознаа дека е во Македонија. И сите дознаа дека е од македонец. 15 новинари, меѓу кои што и угледниот Париски Лимон правиа интервјуа со мене. Е, тогаш кажував ја кој сум, од каде сум и како сум. Добро, ма свесен ли сте ова што го говорите сега дека ќе ве сврсти една гарнитура политичка во предавници, во соросоиди? Да бидеш предавник во оваа ситуација... А можете да бидете во патриоти и во бомбароиди, како ги... Видите, да бидеш предавник во оваа ситуација и тие што те оценуват како таков... Комплимент, вредност? Најголем комплимент. Па ја не би сакал да тие што го водат главниот збор денес или барем мисла дека го водат главниот збор на неколку наши медиуми да не ме навешат предавник. Поделени сме многу македонците. Многу различно мислиме. Поделени сме одамна. Добро. Поделени сме одамна. Уште од балканските војни, уште од Првата светска војна и до ден денес не сакаме да ги надминеме тие работи. Тоа исто така многу ми пречи. Јас лично сум погоден на тој план. Така, ни треба може би Европска унија како културен простор ни повеќе да надминеме некои било каква емотивни унија, или... Било каква унија во која што ќе може... Повеќе отколку економски состојби. Многу поважно е тоа. Видите, зашто сме за НАТО и за ЕУ? Затоа што секое комуницирање со поголем број земји, со поголем број луѓе комуницирање па ве збогатува. Ја јакнеме така нацијата идентитетот? Само така се јакне нацијата идентитетот. Па и да имаме мани, ке нека не запомнат може да не снема ако се измешаме со посилните култури? Ке не снема ако не работиме. И ако работиме за други. Јас би сакал... Ова го прашам од каде стравовите, да? Да работи за себе. И тоа што го работи за себе, да го продава метафорично. Добро, политиката, политичарите уплашени се за посмели чекори или не знаат, или... Не, ја мислам дека они не размислуваат на тоа ниво. Таквите идеи и страхувања не доаѓаат, нивните страхувања се движат во рамки на тоа како да останат на власт. Немаме храбри луѓе во политиката? Не, имаме храбри луѓе, али за лични, собствени цели, а не за обществени решавања на проблеми. Така, ние зборувавме и за Скопје и споменици. Ве прашувам за вашето Скопје, бидејќи сте Скопјенец, стар Скопјенец, најстар Скопјенец од раѓење. Да. Го препознавате ли? Не мислам на спомениците на градбите. Вака духовно дали го имате тоа Скопје што сте го имале нека, не само не поради младоста, нели? Да. Обично да, обично тоа што сме било мотиви, кога сте биле млади, ви било најубаво. Овој не. Како ви е Скопје, како сега го доживувате? Како една социјална културна средина? Видите, во однос на минатото. Да признам дека јас со самите години и со самиот свој ангажман немам многу време да шетам. Искачам многу ретко, идам до Пазари, до такви работи, се сетнам со луѓе, се движам во некој клубови. Дишате истиот воздух или некој друг воздух е сега? Па тоа ми беше прашањето. Да ми излечете одговор дека не е истиот воздух. Ја сакам да излечам тоа што е кај врз натре. Климата на светски план е сменета. Имаме едно затоплување на двоешноста и заладување на внатрешноста. Значи, тоа душата ви се лади. Тоа го има и кај нас. За емисијава пресинг на самиот крај, иако навистина би сакал да го продолжим овој разговор, но неумоливи се термините. Во некои 30-тина секунди, вербален еден кајрон да нацртате за нашите гледачи денеска вечерва на оваа емисија во три слики за Пецко. Што ќе ни проектирате, вака од нога што се вели? Не знам што да ви проектирам. Ја денеска имав еден Пецко кај што Груевски со Папа Андреу
криејки се зад масата, му ја пружа раката на Папандреу за да се поздрават, односно преносно да дојдат до некое... Тоа денешната средба Груевски Папандреу, која беше денеска. Меѓутоа, овај се мислам дека тие раце ќе се претворат во нешто по-вулгарно, овај што сме го правиле како деца, овај дека нема да биде ништо. Иако сметам дека конечно треба да се реши тоа прашање, затоа што нема логика да се караме со соседите. Добро, ама и тие се караат со нас, немаме време за да продолжиме овој тип дебата. Ништо поавни не се тие од нас, јас ги познавам многу добро, дури имам тамо и некој род, што би се рекло, како што имам на сите балкански простори. Така да, мора, може би, некој и да ни помогне. Ви благодарам. Молам. Пред да ви соопштам и да ви посакам пријатен викенд, подсетувам дека пресинка од понеделник ќе се емитува од 16 часот и 55 минути, значи 5 и 5 попладне пресинка.